Во Софија веќе се во тек интензивните разговори во рамки на Берлинскиот процес, што ги водат Заев, Борисов, Меркел, се разбира во придружба на министрите за надворешни работи. Она што денеска сакаме да го поразговараме, после овој дел што го имавме во студиото во Скопје, со поранешниот министр за надворешни работи Никола Поповски, да видиме еден поглед од Софија, поглед од Бугарија на овие прашања. На телефонска линија го имам Коста Филипов, бугарски новинар, со своје значено учество и во Македонија во известен период. Господине Филипов, добар ден. Добар ден. Она што го кажа во најавата е дека денеска двете земји, пријателски земји би рекол, како што тоа смилуваме да кажеме, се наоѓаат пред еден сериозен предизвик. Што очекувате да се случи денеска во Софија? Веќе дојде премиерот Заев веќе во Софија и како што вие рековте, разговара со премиерот Борисов и со канцлерот Ангела Меркел. Се разбира со Меркел по електронски пат, дистанционно, што се вика. Како да ви кажам, ова Сабајле, министерката за надворешни работи Захариева, во едно телевизиско интервју рече дека денешната средба меѓу Заев и Борисов е во рамките на Берлинскиот процес и не е специално посветена на билатералните односи меѓу Бугарија и Република Северна Македонија. Но јас сепак се надевам дека како до сега, некако, како да ви речем, во билатералните односи после подпишувањето на договорот од 1. август 2017 година, во билатералните личните средби меѓу Заев и Борисов са некој инструмент, механизам, што ги решава прашањето што не са били решени до овој момент од, да речеме, министрите за надворешни, од комисијата и така. Надевам се дека и денеска овој механизам ќе задејства, ќе почне да работи и ќе се најде некое билатерално решение за, како да речем, за да не се стопира перспективата за европската интеграција на Република Северна Македонија. И јас сам един од луѓето во Бугарија и меѓу новинарите, моите колеги, не знам да има некој да сака повеќе од мене Република Северна Македонија да оди напред по европската интеграција, но од друга страна си давам сметка дека Се уште има многу пат за одење меѓу Софија и Скопје по овој европски пат. Вчера кога разговаравме на телефон, кога се слушнавме да го договориме ова ваше јавување, да речам, така, ме прашавте како сум, јас ви реков добро, еве само малку од Софија не нервираат овде во Скопје, вие рековте, вие сами си правите на себе проблем. Што мислевте со тоа? Јас мислам дека и од двете страни на границата се нервираме едни и други, повеќе од што треба и повеќе, знаете, ми се мисли, младен, јас сам работел долго време као дописник во Скопје, работех, но повеќе од 13-14 години, и сум навикнат на сите овој, как да речем, состојби кога во Скопје, во Република Македонија има некоја, така да речеме, некој бран на антибугаризам, на антибугарска кампања. Ама сега тоа што ми се, што се случува тамо, не биваше чак до тамо. Има некоја мерка, има некоја граница, што не треба да се поминува. Од како да ви, не знам, чини ми се дека тоа е таа состојба на добрососедство за која толкова сакаме и двете страни
да биде реалност, да биде ефективна, не бива, не треба да, да се оди чако до таму, па, па јас луѓе што ги позна, што ги знам добро, што мислят, што са ми били пријатели, колеги, да речем и другари, сега ми се чинат като некои луѓе што јас за прв пат ги, ги гледам и ги, и ги слушам што зборуват, што пишуват и така, и така натаму. Да, господин Филипов, сега ќе ве поврзам тука со мојот драг колега, новинар Александар Чомовски, тоа е исто така во студиото. Да, тука е и го прашав дали сака да биде вклучен директно во разговорот. Коста, и одма да ти кажам дека не се согласувам дека немаш пријатели. Јас еднаш пријател, вечно пријател сум со тебе. На крајот немам, немам предвид тебе. На крајот на криштата имавме ние, јас и ти, добра намера пред неколку години, кога ја иницировавме потребата македонските и бугарските гледачи да имаат достапност до националните сервиси. И тој проект што тргна преку македонско-бугарската комора, благодарејќи и на Зоре Темелковски, и на Максим Минчев, Лозано, тоа има некаков ефект. Многу ми е жал што бевме пред време, а сега сме многу зад времето. Точно така. Се согласувам, Чом, се согласувам. Фала ти многу. Се согласувам. Јас само сакам нешто да, со тебе да разменам мислење. Апсолутно прифаќам теза дека во Македонија непотребно се крена една хистерична нова антибугарска кампања. Но мораш да имаш во предвид дека таа е реакција, меѓу другото, и на една мала држава со мал капацитет на население, која понекогаш чувствува потреба да си го брани, како ластовички да си го брани своето гнесто. Она што мислам дека во двете, на двете страни од границата, во овој момент се враќа еден неокоментерновски принцип, во која наместо позитивна енергија преовладуваат и во интелектуалните, и во научните, и во бизнес круговите една негативна енергија која базира или на резервираност, или може би и на своевидно стопирање на, на прогресот. Она што јас мислам дека во овој момент македонците забораваат, тоа е дека каква беше улогата на вашиот прв и нашиот драг пријател за македонците, председател Желју Желев, кој јас го нареков Васлав Хавел во посткомунистичкиот период, со признавањето на Македонија. Тоа македонците кои ја создаваат ова посттранзицијска држава не смеат да го забораваат. Тоа што, тоа што мислам дека треба сега и вие бугарите, и ние македонците, на одреден начин, малку да препрочитаме од неговиот фашизам. Тоа е ремек дело на развојот на источноевропската и европската цивилизација во соочувањето со новите облици на регресија врз слободата на изразување, врз слободата на, искажување, одбрани, така натаму. И на тој план, како што имавте разбирање за мала Македонија да не ја обезбедите самостојност и да не ја чувате, така морате да имате целосно разбирање за тоа дека ние сме малечки, ние сме држава која на оден начин излегуваме од еден период на комплекс на мегаломанство, дека сме потомци на Античка Македонија, на Александар Македонски и така натаму. Тоа е суштината во овој момент на реалниот судир овде во Македонија, која меѓу другото се изразува и со екстремните
Да, Чомовски би сакал малку да, да, ако може да се вмешам. Да. Филипов да ни го објасни бугарскиот поглед на нештата. Зошто сега се случува ова условно наречено блокада? Дали таа е сплет на едни историски околности, историски моменти, или како што вели и поранешниот министр за надворешни работи, кој сега беше предмалку овде во студиото, тоа е стратегија на Софија. Софија едноставно сака да живее со мислата дека во Македонија живеат 1.500.000 бугари. Па не е точно тоа што го е рекол министерот. Па никој не отрекува дека сега во Македонија си живеат македонци. Па дека никој не отрекува дека сега вие си зборувате се на вашиот на македонски јазик. Па никој не ви го отрекува правото да се нарекувате како што сакате. Па јас најмалце од сите ги отрекувам тие работи. Да, ве разбирам секако. Вие мислите дека имате македонски идентитет, добро, да сме живи и здрави. Младен, јас толкова време работам в Македонија во Скопје, никогаш, ама баш никогаш, кога сум зборувал со некој колега или другар, не сум го прашал, а ти како се чувстваш? Оти ти не си бугарин или нешто друго? И јас ги ценам луѓите по тоа што са, по нивните разбирания и воопшто не ме интересува как он се чувствува. Добро, зошто тогаш потребата во... Тоа е мој личен стан. Не, зошто потребата во бугарското општество, во бугарската влада, да речеме, еве, да на еден, би рекле, малку и премногу патерналистички однос, да се решаваат овие историски прашања. Зошто воопшто да се решаваат на таков начин? Тоа патерналистички односи го има од долго време, знаете. Ние тука нашата јавност, многу луѓе од нашата јавност во Бугарија мислат дека ние сме да се односуваме кон Македонија како мајка со дете, като мајка со ќерка, нешто такво. Има го тоа патерналистичен однос. Да, не знам дали е вреден или е штетен, ама еве го има. Што да го правиме? Така е. Да, но тој однос во моментов штети еве конкретно на европската иднина на Македонија, таа е многу важна како не, за нас, не. Така е важна и за Бугарија, предпоставувам, бидејќи би била дел од едно заедничко семејство. Мален, се уште има, јас така мислам, се уште има добри шанси се да биде ставено во една добра позиција. Преговорите продолжуваат. Еве имаме и учество на Германија. Мислам дека ќе се најде некакво решение, дали тоа ќе е по некој подпишувањето на некој анекс, некој декларација да се направи изјава. Мислам дека ќе се најде решение. Не треба да се брза, не треба да се чекат некои сензационални резултати, но јас мислам дека ќе се најде добро решение. И се надевам дека през декември ќе има меѓувладина конференција меѓу Европската унија, меѓу Европската комисија и владата на Република Македонија. И јас сум оптимиста, како што сум бил секогаш, за односите меѓу Бугарија и Република Северна Македонија. Благодарам, Филипов. Останувате уште малку со трите прозори, тука ќе бидеме заедно со Чомовски. Чомовски го слушнавме Филипов, тој е оптимист дека може да донесат резултати и денешните средби, меѓутоа веројатно и некои што ќе бидат во наредните недели додека сепак не се донесе она конечна одлука. Што мислите ви? Ти го прашуваш Филипов што мисли за Бугарија. Ај малку да разговараме зошто ние во Македонија. И ја преминавме границата на еден хистеричен национал патриотизам сега. Ни се повторува
атмосферата, јас ми е жал што него слушав министерот Поповски. Ако е точно дека рекол дека во Бугарија преовладува, дека мисла дека во Македонија живеат 1,5 милион бугари, тогаш е дефектна неговата политичка филозофија, неговото образование и како сме можеле да имаме надвор министер за надворешни работи со таква преокупација. Тоа значи дека немал есенцијални дипломатски манири. Наместо да ја расплантува атмосферата, да ја разгорува. Прво, што во овој момент не е спорно? Не е спорно дека, јас го гледам и нон-пејперот, не е спорно дека македонскиот идентитет, државотворен, е после втората, после завршувањето на Втората светска војна. Дури тогаш Македонија ги има атрибутите на држава, територија, власт, институција. Второ, македонскиот јазик е кодифициран пред 70 и кусур години, 75 години, и тоа е исто така неспорно, дека е кодифициран во поствоена Македонија. Оно што мене, помалку или повеќе, ми создава јад, е атмосферата во Македонија, во која наместо да резонираме, ние се впрегнуваме во јавни политички дебати на дискредитација. Не сакаме да признаеме, да ги признаеме овие два факти, кои Бугарија не ги спори. Воопшто не ги спори. Тоа што они мислат дека во Македонија постојат бугари, дека ние имаме некакви заеднички лингвистички основи, па јас сум слушал и македонски лингвисти, особено овие диектолози, кои се занимаваат со диалектите во Македонија, кои тврдат дека има потпорни нитки, особено во западниот, во источниот дел и во северниот дел со Бугарија. И тоа не е спорно. Прашањето е сега оно за што имаш право. Што е тоа што во Бугарија, тука Коста треба да ја не сум бил повеќе месеци. Што е тоа што одеднаш Бугарија која вложи пред две години своето председателство со идејата Македонија да биде интегрирана во Европската унија и Балкан. Значи тоа е голем политички меѓународен поен и влог. Што е тоа што сега во председавањето со прогресот на овој дел и приклучувањето кон Европска унија, во кој пакет стојат 7 милиарди имобилизирани, Бугарија тоа го води заедно со Македонија. Што е тоа што одеднаш Борисов, Захариева и Каракачанов ги принудува тука, да ја иритира... Порам со една теза, да, која што ја наметна поранешниот министер во студиото пред половина час. Тоа не е од сега. Тоа е стратегија на Бугарија, вели, која што не е од сега за наредните година или две, туку е од сега за наредните 100 години. Чекај, сега тука да се разбереме. Само еден момент, Коста, мислам дека имаш право. Добро, челам, јас се согласувам со тебе за министерот. Да. Само еден момент. Ние се потресуваме дека тоа бугарите го имаат како концепција. Забораваш каква концепција 70 години има србите кон Македонија и во однос на автокефалијата и ден денеска на Македонската православна црква и во однос на тоа дека долго време која сакаат да експлодираат не навредува. Долго време има резерви и кон комуникацијата меѓу Скопје и Атина и Скопје и Бугарија, третирајќи не третирајќи на начин на кој се промовираше политиката на Милошевич и Мицотакис, на иницијатива на Милошевич, да ја делат Македонија. Ние тоа го заборавивме. Бугарија не учествуваше во таквата касапаана, нити. Значи, тоа е она што ние овде го забораваме. Ако не го забораваме тоа, и уште една работа ќе им спомнаме и на нашите бизнесмени, а и на бугарите. Коста тоа подобро го знае. 1993 година, Бугарија се најде во неповолна економска ситуација. Тогашниот градоначелник кој беше привремен премиер на Бугарија, Софијански, дојде и по средбата со Црвенковски, од скромните резерви на Македонија доби жито.
за возврат, кога Македонија се најде во најнеповолна блокада, економска, индустријска и така натаму, единствено трансфер владата кон Софија остана отворен. Според тоа, тоа се влогови од историско значење, а не се влогови кои ние треба да ги преточиме за некој денеска ги слушам. На Фейсбук може да биде дозволено. Денеска велат, абе, знаете што, еве и Германија не напушта, па не ни треба нас Европска Унија. Таквата илузија, таквиот анахронизам на тоа каде одиме ние, е резултат, меѓу другото, и на македонската влада, која не беше доволно транспарентна да ја го подготви населението во новата деликатна фаза на преговори со Бугарија. Кажи, Коста, дали грешам и што мислиш ти? Апсолютно си точен. Апсолютно точен. Добро. Тоа е. Се согласувам напълно со тебе. Сам согласен, се попишувам со две раки под това што го рече ти. Добро, ти благодарам, ама има една работа што мене ми е индикативна. Ја не можам да прифатам овдешни анализи дека екстремноста што блика од очите од речникот на Каракачанов, а сега загрижувачки ми е и ка една дама како што е Захаријева, да е резултат само на потребата од додворување на избирачкото тело. Дали тоа... Да, повеќе. За Каракачанов стиго, то се знае, то од како се знае, од преди 30 години он се размислува по овој начин. У него некоја промена нема. Он си е, как да кажам, како си беше, тако си и денеска. Денеска е вице-премиер во владата на Бойко Борисов. На неговите гласови, на неговата политичка и парламентарна подкрепа се држи владата на Бойко Борисов. И ето ти една ситуација во која може да се зборува по овој начин. А Захаријева не, како да ти кажам, јас имам лични резерви како новинар кон нејната компетентност како министер за надворешни работи, и што да правиме, таква е ситуацијата. Е, тоа е. Дојде момент во кој они решија дека може да има некој, как да кажем, некој полза да има, некој да добијат некој поени политички мен, и така. Тоа е положение. Мене друго ме плачи и не ми се бендисува. Тоа е дека според една социологичка агенција 84% од бугарите се согласни да не се дава пат на Република Северна Македонија към Европската Унија. Тоа ме плаши мене. Откаде дојде таа позиција? Тоа е, не знам, тоа е негативизам кон Македонија, за која сите зборуваме дека си не најпријателската земја. Јас за себе си објаснение немам. Јас имам. Мислам дека е тоа дел од манипулацијата на јавното мислење, вклучувајќи го и бугарското. Такви социолошки анкети со априористички високи проценти не се релевантни, морам да ти признам. На крајот на криштот има два прости податоци. Македонија и Бугарија имаат 700 милиони евра годишна размена во двата правца. Тамо се вклучени најмалку илјадници бизнисмени. Во Бугарија студираат преку 1500 студенти на разни универзитети. Самиот тој факт, самата нивна комуникација, не може да биде непријателска за да имаат бугарите став дека не ги сакаат или нема да дозволат Македонија да влезе во Бугарија. Има и една друга стратегиска ситуација. Што вие мислите, односно што воопшто мислат тие што рекле дека не ја сакаат Македонија во Европска Унија? Па ние имаме граници и со Албанија и со Бугарија.
и со Грција, ќе ги поместуваме границите, за да не сакате? Не е тоа релевантен фактор? Не. Кој зборува за границите, бе, чом? Нема какви поместуване на границите? Нема поместуване. Добро, да не се... на границите ќе има кога ќе бидеме заедно во Европската Унија. Тога е друга работа. Да не се срдим, јас сум, како и тебе, на почетокот оптимист. Оптимист сум во она рамка во која... Во која точно. Има една... Затоа ти посочив на фашизмот на Желев Желев. Пазите, французите и германците, тоа што, на што вие сте прилично раздразливи, може би и со право, беа непријатели во нацистичко-фашистичката борба со слободата на европјаните. Па, 20 години работеа на совладување на разликите како да се зборуваат за одредени личности, за одредени настани и така натаму. Денеска Бугарија, која е една од Германија, која е една од водичките локомотиви на Европската Унија, не е толку оптоварена со филмовите антифашистички, антинацистички, со логорите на евреите и така натаму. Според тоа, треба помалку да разберете дека прашањето на минатото, да им го оставиме на историчарите. Ако влеземе во таа рамка и слика дека бугарите овде се биле експозитура на нацизмот, дека ние бугарите ги нарекуваме татари, дека вие нас не нарекувате како сакате и како умеете, тоа не води кон добро. Не заради друго. Нема потреба да се сакаме со љубов и со петинг, да бидам вулгарен. Има потреба од интересни спреги. Тоа е најважната компонента на Балканот. На крајот на криштата, еве денеска разговараат шесте министри за 7 милиарди кои им стојат на располагање од Европската Унија во наните 5 години. Јасно овде, шните мои колеги и на пријателите со кои разговарам, постојано им велам. Не ви треба Европска Унија. Оди прашајте ја Бугарија што доби за последните 10 години од членството во Европската Унија. Е, тоа е многу добро. Тоа е многу добро. 15 милиарди... Добар пример. 15 милиарди евра во Бугарија се влезени откако таа е членка на Европската Унија. Така е. Сите патишта низ кои поминувам сега, сите туристички центри се правени врз основа на ИПА фондовите, непосредните донации и така натаму. Така е. Ако не им чини на македонците Европска Унија, нека одат да видат. И сега се чудиме зашто Бугарија, која пред 25 години беше далеку презад Македонија, сега е 25 години пред нас. Чомама да дојдат до Софија, да дојдат до Софија треба да го поминат овој пат, овој пат што се патува 6 сати, бе, човек. Е, тука се согласувам со тоа. Тука се согласувам. Тоа е ништо, бе, тоа е срамота, бе. Апсолутно. Тоа е срамота. Добро. Толку за 30 години, па Скопје и Софија са единствените главни градови на европски држави без непосредна железничка пруга да ги поврзува. Софија и Скопје. Па и тоа е срамота. Да? Тоа апсолутно се согласувам со тебе. Тоа е резултат на овдешните влади. На сите влади после 30 години, на кои им беше поважно да направат автопат до Охрид и да го градат 10 години, но што да направат пруга и реален автопат, а не магистрален автопат до Бугарија. Не знам, не е толку тешко. Јас бех на дописник во Република Македонија, кога 94-та година, 12 октомври, беше ставен камен темелникот на пругата, железничката пруга кон Бугарија. 94-та година. Сега сме 2020-та. 26 години од тога, од првиот камен темелник на пругата кон Бугарија. И Бранко Црвенковски тогај беше премиер, зборуваше ќе помине една година и првите возови од Скопје ќе влезат во Софија, во станицата, во гарата Софија. 26 години.
Па тоа, па тие се некои основи за поврзување меѓу луѓето, да се знаеме по-добро, да си имаме повеќе доверие, да не се гледаме, да не се прашаме ти сега како се чувствуваш. Чувствувам се таков каков се чувствувам. Да, и тие политичари, господин Филипов, толку влади се, така толку влади се сменија, толку влади се сменија. Една и иста картина. Мене ме заболе уста да пишувам и да зборувам и да за сите тие работи и промена нема. Ја ви благодарам Коста Малко. Ви благодарам што бевте дел од ова студио 10 заедно со Чумовски и со мене. И остануваме во на линија за некој нареден пат да ни гостувате повторно или ние на некој од вашите телевизии. Се извинувам дека се малце по-нервозно зборувам, ама ме боли срцето од тоа што се случува во односите меѓу Бугарија и Македонија. Добро, се надеваме сите дека ќе биде подобро. Во моментов ги гледаме снимките кои што одат, сега ќе ги пушти режијата, во тоа што во моментов се случува во Софија, на Берлинскиот самит, каде што се обрати и фон дер Лајен, имаше обраќање и од Меркел. Ние, ако има делот тон од тоа што може да чуеме, ќе замолам режијата да ме извести, тогаш би пуштиле малку и да слушнеме што се зборува. Да, сепак се само видео снимки и инсерти. Чумовски ги гледаме пред се Борисов и Заев заедно во иста просторија, а на видео врска е канцеларката Меркел. Што може Меркел да направи со своите овие непослушни деца или послушни деца на Балканот? Ако кажам стереотипот дека неуспехот да се почне со меѓувладената конференција ќе биде лош сигнал за Балканот, тоа е една стерилизирана ситуација во која се обидувам да ја одбегнам. Лично мислам дека Бугарија со одреден степен на може би фусноти, сепак ќе дозволи меѓувладина конференција меѓу Брисел и Скопје. Тоа е важниот елемент кој од кој ќе почне една нова етапа во односите меѓу Софија и Белград. Софија и Скопје. Зошто? Затоа што мислам дека ќе се помине на една многу попрагматична ситуација во која и Македонија и Бугарија ќе треба да прават кохезивни општества. Ова што со емоција, а јас со прилично страст го зборувам дека е срамота, од една Албанија ги направи сите автопатишта за 20-тина години, ние уште се мачиме со Охридскиот. Дека точно е тоа дека Црвенковски Реган во тоа време рекоа за година дена ќе биде готова пругата, е срамота да ги цитираш, но не е проблемот само кај нив. Проблемот е кај Лјупче Георгиевски, уште поголем проблем е кај Никола Груевски. И мислам дека ако нешто е New Deal, тоа е патот кон Софија. Тоа не е, ја морам да ти кажам дека забележав една мала резервираност кон премиерот Заев, кој рече се испитуваат опортунитетот, опипливоста и исплатливоста на таа линија кон Софија. Тоа не е материјална само алтернатива, не е само материјална добивка. Таа во основа има стратегиско надворешно политичко значење. Билики луѓето прво ќе чувствуваат дека владите мислат на нив. Тоа е број еден. Број два, земете ја во предвид ситуацијата да не дај Боже да се повтори. Од било каква некаква блокада, од физичка... На Оската Севериок? На Оската. Што ќе правиме ние? Никон Драч имаме добар пат, никон Софија имаме добар пат. Добро.
Ми најавија од режијата, имам и тонско парче од премиерот на Македонија, Зоран Заев, па би сакале да го чуеме, тоа е на почетокот или отварањето на Софискиот самит. Канцеларке Меркел, почитувани гости, почитувани колеги, ми представува голема чест што денеска заедно со мојот драг пријател, премиерот Бојко Борисов, сум ко-домакин на самитот на Берлинскиот процес. Пандемијата не спречи да се состанеме лично, но очигледно сите ние брзо се прилагодуваме на новата ситуација и научивме да живееме во светот на виртуелната комуникација. Оваа година, за прв пат од започнувањето на Берлинскиот процес, заеднички домакини се една земја кандидат од регионот, заедно со соседна земја членка на Европската Унија. Ова е јасен доказ дека регионот силно го прифати овој процес како свој и во исто време обезбеди изворедна платформа за понатамошно негување на нашите билатерални односи. Во некоја мерка парадоксално, година која што е пред се обележана од последиците од кризата COVID-19, исто така донесе извореден импулс за внесување нова динамика во процесот на пристапување во Европската Унија. Мартовскиот Европски Совет, со обновената преговарачка методологија и одлуките за започнување преговори со Северна Македонија и Албанија, Загребскиот самит во мај, иновираниот пакет за проширување од Европската комисија оваа есен, со сериозно економски и инвестициски план и напорите на германското председателство со Европската Унија, сите тие представуваат изворедна можност регионот на Западен Балкан сигурно да напредува кон Европската Унија. Земајќи го се тоа во предвид, верувам дека имаме обновен импулс, како и очигледна политичка подршка за процесот на проширување и за спроведување на пристапните преговори. Треба да ја зграпчиме оваа шанса и да ја искористиме за доброто на сите граѓани. Со најавените дури 9 милиарди евра за грантови, надополнети од новиот инструмент за гаранции за Западен Балкан, со кој треба да се зголемат инвестициите до 20 милиарди евра. Европската Унија исто така храбро ја потврди својата подршка за Западен Балкан. Овој пакет ќе обезбеди голема финансиска подршка за нашите реформски процеси и за економската трансформација на регионот. Представувањето на Зелената агенда за Западен Балкан дополнително ќе донесе нов наратив во однос на економскиот развој и ќе помогне да се интегрира регионот во клучните политики на Европската Унија. Оттука, основите за економската, социјалната и зелената трансформација на нашиот регион за наредните години се цврсто утврдени. Регионот исто така ја покажа својата зрелост и отпорност за време на оваа пандемија. Таа уште повеќе го обедини Западниот Балкан во борбата против овој невидлив непријател, донесувајќи толеранција и соработка и создавајќи заедничка свесност дека хуманоста има предност пред политиката. Во такви околности, заедничкото домакинство со Берлинскиот процес работеше на спроведување бројни активности, одржувајќи енергична соработка во многу области и на остварувањето на опипливи резултати. Водечкиот принцип беше продлобочување наспроти проширување, со цел обезбедување континуитет на започнатите иницијативи во рамките на Берлинскиот процес и фокусирајќи се врз резултатите со забележливи позитивни ефекти во регионот. Исто така искористивме политичката платформа на овој процес за понатамошно туркање на одредени иницијативи, како што се регионалниот договор за патување со лична карта, проширување на зелените ленти на Западниот Балкан кон коридорите на Европската Унија и јакнење на соработката на полето на здравството како регионален одговор на пандемијата. Исто така ја продолживме нашата соработка со граѓанското општество, Think Tank заедницата и по прашањата поврзани со младите како тема што се јавува на повеќе настани. Ние сме сигурни дека со ваквите резултати за испорака ние успеавме да ја збогатиме регионалната соработка и да го приближиме регионот кон Европската Унија. Многу сум задоволен
дека денеска ќе имаме можност да дискутираме за клучните стратешки насоки за нашиот регион, визијата за заедничкиот регионален пазар и зелената агенда за Западен Балкан. Поддршката за двете иницијативи преку декларациите на лидерите од Западен Балкан треба да го поттикнат развојот во регионот, но исто така и да се осврнат на некои од актуелните еколошки и здравствени предизвици, нудејќи огромен потенцијал за раст и креирање на нови работни места. Во овој момент би сакал да изразам благодарност до сите учесници и партнери во Берлинскиот процес, секако најповеќе до канцеларката Меркел, за континуираната поддршка и придонес, и да ви посакам секако, колеги, на сите. Да, тука некаде е крајот на оваа изјава. Се однесува пред се на Берлинскиот процес и на очекувањата од тоа што овој процес треба да го даде и за Македонија, и за Балканот, се разбира за сите земји кои што се тука присутни. Нема ниту збор на ово воведно обраќање за билатералните релации. Предпоставувам, тоа е разбирливо. Но средбите веќе се таму и се интензивни, особено меѓу Заев и Борисов, кои се копредседавачи и, мислам, од снимките што ги видов, единствено присутни во Софија. Може ли овие двајца фронтмени на бугарската и македонската политика, кои до сега покажаа голема прагма, политичка прагма во однос на решавањето на спорови и на Балканот, но и меѓусебните, повторно со едно магично стапче да направат пресврт во релациите? Не, магично стапче нема да е. Треба да биде рационални. И двајца да знаат дека Борисов дури и да влегол во изборна трка на македонското прашање на што се мобилизира избирачкото тело, исто тоа и без тоа веројатно ќе биде идниот премиер. Заев има мандат, што значи и нему ќе му лежи да го решаваат ова прашање. Тоа што нон-пејперот практично отвара врата за еден рационален диалог, се неколку важни компоненти. Прво, оно што ти го спомнав на почетокот, неспорен е кодифицираниот македонски јазик. Никој тоа не го спори. Неспорна е и македонската самостојна држава, од каде излегува и македонскиот јазик, што го признава прва Бугарија и Желјушарев. Ако тоа не е спорно, сите овие наши дразнења, викотници, дека сме ново окупирани, дека ќе не побугача и така таму остануваат маргинални. Се разбира, треба многу трпеливо и многу такт на дипломатите од двете страни, помалку да исркаат топла чорба и Османи и Захаријева. Се разбира дека стигна до Борисов и до Заев. На крајот ќе има еден мал детај кој малку го е сапиме. А тоа е во нон пејперот вели, Бугарија се нуди со своите добри намери, чита и со своите архиви, да помогне во македонско-бугарските спорни прашања. Поголем стимул од тоа за овдешните и за бугарските научници да утврдат што е веродостојно во однос на инаку петното што Бугарија го има со интервенцијата во Македонија во рамките на коалицијата на Третиот Рајх, да се демистифицира или да се стави во некакви историски рамки. Тоа е една важна компонента што токму Европската Унија и Германија го нуди. Тоа ние го забораваме. Второ, мислам дека во Македонија, под притисок малку и на бугарскиот наплив, на неопатриотизмот, на бугаризмот, се качивме на возот на македонскиот национализм. Наместо да разговараме со аргументите на рацио и на економската логика, ние разговараме со сензитивноста и сентименталноста. И има уште еден многу важен елемент. А што ако нашите јазици има некаква идентична фонетска или лингвистичка основа? Тоа е мана или богатство? Или слично. Или слично. И да ова. На крајот на криштата. Тоа е дел од оно што нам ни престои. Комуникацијата ќе го развие новиот јазик на разбирање, а не лингвистите и историчарите. Тоа е
важната компонента, што е важна за македонскиот дел од поимањето како треба да се развиват односите со Софија. Зошто има една работа. Дел од нашите историчари во изногењето на такранечените заеднички основи, веројатно ќе треба да скинат некоја докторска дисертација. Од времето на коминтерновскиот приот на антибугаризмот. Македонија и Бугарија се во перманентен судир на таа основа. Сакате од Тито и Желјо Желев, денове се отвара, јас сум го слушал Крсте Црвенковски во живо, да речам, по неговите средби со Влаховиќ, со Живков во Софија, кога велеше дека и со такви бугари ние мораме да живееме. Он не велеше ни дека сме ни се непријатели, значи мора да се живее. Тоа е основната работа. Ние не сме непријатели. Зашто мораме да правиме непријатели? Пак ќе повторам, французите и германците, и да не зборам другите, беа 5 години, 7 години беа во многу покрвави војни и кровопролевања. И повторно најдоа заеднички јазик на што се базира современа Европа. Договорот меѓу Скопје и Софија е базиште за новиот современ Балкан. Балкан без граници, Балкан со заеднички големи проекти. Нам ни престојат проекти за кои за мала Македонија не правам муабет. Ни Бугарија не може да ги прифати. Тоа се новите климатски промени, новите екологии, новите технологии. И повторно им нудам на сите наши душегрижници во Македонија, кои ги распишуваа перата на антибугарството, само нека мрднат од Скопје до Бугарија. Нека одат да видат каква површина имаат одработено во Русе, земјоделска, со комасација, арондација. Тоа се огромни фармерски плантажи од кои се храни и Бугарија и се храни пола Балканот заедно со Добруджа. А придобивките од Европската Унија? Тоа е придобивките од Европска Унија. Бугарија веќе, веројатно од Динет и него прави патот кон Македонија, оти она има вина у тоа. Да го направи магистралниот пат, како што Софија, како што Албанија и Косово сега ни прават, како викаат Скопјани Иле, направија автопот до нашата граница, ние, со паметот на Сугаревски и на сите предходни, не можеме да експроприираме 5 километри земјиште за да направиме патот, што инаку се прави, а и у Кина тоа се прави за месец дена, во Македонија барем за 6 месеци. Епа, тоа е нашата фрустрација. Тука се нашите фрустрации, нема друго. Заев мора да свати дека нема потреба од емоционална риторика. Нам ни треба прагматична надворешна политичка ориентација, во која, уште еднаш повторувам, дилот, последниот дил, Скопје-Софија, ги затвара сите граници, сите спорни прашања, вклучувајќи ги такранечените историски, и стануваме центар на новата балканска реалност. Александр Чуновски, минутите може би те истекува, но твоето време не е изминува, така да ќе се видиме во некоја друга и следна емисија. Тука некаде завршува студио 10, мора да се подготвиме за вестите. За белешки на лапсус, иначе ја мислам тоа. Не, тоа секогаш тоа е дел од твоето портфолио кое што те обележува на некој начин. Почитувани гледачи, ете видовме денеска мноштво на различни мислења во студио 10, од ова последното кое што го говореше Чумовски, преку претходното кое што го говореше поранешниот министар Никола Поповски, се разбира имавме погледи од Софија, интересни содржини во светло на денешниот главен настан кој што од кој што зависат многу нешто за европската иднина. Ќе видиме како ќе се одвива, очекувајте на совестите во 12 часот, а се разбира и со живи вклучувања подоцна за некаде после 12:45 се најавени изјави на премиерите Борисов Заев и на канцеларката Меркел. Останете со нас.